Па да, овај, на крај најважно е што победивме. Ова е турнир каде што доаѓаат најдобрите. Значи, ова не ни се случува само нас, им се случува на сите големи екипи, затоа што се игра во висок ритам. И само треба пред натпревар да си ставиш во глава дека тоа може да се случи, кога ќе се случи да не паднеш психолошки. Ние мислам дека на два пати се издигнавме, колку што се сеќавам, и тоа го покажа нашиот карактер и нашата одлучност. Мое мислење дека уште во првото полувреме можеше да се одлепиме, затоа што игравме доста добро. Уште првото полувреме имавме 3 до 4 голови разлика. Малце Киелце ни изненади, иако бевме спремни на овој вид на одбрана, меѓутоа чисто само не очекувавме дека ќе играат ваков тип на одбрана, меѓутоа добро се снајдовме и ништо, ова е само прв дел, убаво е да победуваш, меѓутоа кога веќе сме дојдени да дадеме уште еден добар натпревар и да со Господ напред да ја освоиме Лигата на шампионите. Па секој има свој удел, сите се боревме, ние сме овај колективен спорт, секој се бореше во одбрана и во напад. Малиот Гонзало, кој по мене ќе биде еден од добрите голмани во свет во иднина, може малце не го понесе притисокот, не го издржа што го имаше, меѓутоа затоа Сариć, неговото искуство, едноставно следејќи од клупа со едно три-четири екстра интервенции ни го олесни патот до финалето. Сега ќе видиме, свеедно, сега кога играш веќе финале, не треба да мислиш на противникот, само што побрзо да се одмориш и да ја спремиш главата за утре и да го дадеш најдоброто од себе.